Текот на скрининг процесот се одвива со предвиденото темпо и ние како држава мораме да ја задржиме оваа динамика во текот на целиот процес на преговори со Европската Унија. Јас поставив амбициозна, но не и невозможна цел, членство на Северна Македонија во Европската Унија до 2023 година и затоа мора да имаме континуитет, силна волја, посветеност и тоа да го направиме не поради Европската Унија, туку да го направиме поради нашите граѓани. Завршен е билатералниот скрининг за кластер 1, фундаментални вредности, а започнат е билатералниот скрининг за кластер 2, внатрешен пазар, со скрининг состанок за поглавието 3, право на основање и слобода на давање услуги, кој во понеделникот се одржа во Брисел. До сега коментарите од страна на Европската комисија се одлични. Нашите делегации имаат квалитетни презентации во сите поглавја. За нас како држава од клучна важност се областите кои се дел од поглавието 3. На сето ова предходи интензивни подготовки во изминатите 3 месеци и ние сме силно посветени на усогласување на правото и регулативите на Европската Унија со цел полноправно членство. Но поважно подготовка и зголемување на конкурентноста со цел што побрза трандисија кон единствениот европски пазар, зашто овој кластер е посебно важен бидејќи во него се содржи усогласувањето со четирите основни слободи, односно слободно движење на стоки, услуги, луѓе и капитал, што е основата на договорот на воспоставување на Европската Унија. Што е најважно, ние ги следиме укажувањата и препораките од извештајот на Европската комисија и генерално за поглавата во овој кластер имаме умерена подготвеност. За голем дел од поглавата веќе се отпочнати процеси кои ќе го забрзаат процесот како системскиот закон за работни односи, интегрираниот информацијски систем за управување со јавните финансии, дел од законот од органскиот закон за буџети кој пред извесно време беше донесен, законот за сметководство кој исто така неодамна беше усвоен, реорганизацијата на јавниот сектор и сите овие процеси се веќе отпочнати и во следните години ќе можеме да видиме побрз напредок. Првичните коментари од сите вклучени страни се позитивни, но сепак клучните укажувања ќе ги добиеме во скрининг извештаите, кои очекуваме да бидат подготвени што е можно побрзо од Европската комисија и одобрени од Советот. Во наредните 3 до 4 месеци очекуваме да го добиеме скрининг извештајот за кластер 1, а тоа ќе ни помогне во подготовката на патоказите за владењето на правото, за реформа на јавната администрација и функционирањето на демократските институции. И затоа кога велам дека уставните измени се една од одлуките до полноправно членство во Европската Унија, тука пред се мислам на одлуките кои што ќе треба да се носат во ова собрание до полноправно членство, а кои што се со иста тежина, а се однесуваат на владењето на правото, реформите на јавната администрација и функционирањето на демократските институции. Дополнително во рамки на патоказот за владење на правото, ќе треба да подготвиме и акцијски план за заштита на правата на припадниците на малцинствата и заедниците со мерки за недискриминација, борба против говор на омраза и образование. Ова се теми низ кои поминаа и во кои се подобруваат сите држави членки на Европската Унија. Во координација со делегацијата на Европската Унија, нашата држава подготвува и реформски план кој ќе ни обезбеди поголем фокус и исполнување на клучните реформски приоритети во текот на годината. Морам да ја потенцирам и важноста на помошта што ја добиваме директно од Европската Унија, односно од фондовите, за спроведување на европските реформи, како и билатералната развојна помош. Со подпишувањето на финансиската спогодба за ИПА 3 за 2021 година, која треба да се случи на крајот на јануари во износ од над 90 милиони евра, ги засилуваме реформите важни за евроинтеграцијата, за правосудниот систем, за антикорупцијската политика, за животната средина и за зелената агенда. Како држава за европските реформи вложуваме и буџетски средства, но од голема важност, повторувам, е учеството и помошта која што добиваме од европските фондови. Владата веќе на седницата ја усвои финансиската спогодба за ИПА годишната акцијска програма за 2023 година во износ од 80 милиони евра, европски средства кои ги ставаме на располагање како директна буџетска поддршка за облажување на ударите од енергетската криза врз ранливите домаќинства, давателите на јавни услуги и економските оператори, помошта која што овде
беше најавена и доделена од страна лично на председателката на Европската комисија. Сега сме во фаза кога на површина излегуваат слабостите и предизвиците кои треба да ги надминеме со реформскиот план кој го подготвуваме заедно со делегацијата на Европската унија за тековната година. Ова е делот од евроинтеграциите кој практично ги турка реформите дома до целосна подготвеност на земјата за членство во Европската унија. Оваа година е година која на европски план треба да ни донесе целосно комплетирање на средин процесот и реформски напредок. Како влада, решени сме да го спроведеме сите неопходни реформи со цел да станеме кредибилен член на европското семејство. Ова е наша историска можност која чекавме долго и сега кога имаме можност не смееме да ја пропуштиме. Преговорите со Европската унија се можност од темел да се трансформира и реформира нашата држава. На нашите граѓани да возможиме европски услови за живот и работа и тоа тука, дома. Јас во овој процес гледам најдобар механизам за спроведување на реформи кои ќе придонесат за зајакнување на демократијата и создавање зрело општество со силни и ефикасни институции. И мислам дека треба да продолжиме со реформите, свесни за фактот дека полноправното членство во Европската унија ни е од стратешки интерес кој може да го оствариме многу брзо со заложба на сите заинтересирани страни и со врвна одговорност на сите политички партии. Европската комисија го препозна високиот степен на усогласеност со европската регулатива и со стандардите. Тоа ни го потврди во повеќе наврати досега. Нашето право е усогласено во голема мера со областите од внатрешниот пазар, царинската унија, даношна регулатива, се со цел постепено приближување кон европските стандарди за добивање на максимални придобивки во работењето на компаниите. Добар процент на усогласеност државата има во правната рамка, во носењето на закони, а остануваат отворени прашањата околу реформата на јавната администрација, механизмите за владење на правото и борбата против корупцијата. И тие ќе бидат врвни приоритети при пристапување во Европската унија. Годинава исто така мора да имаме и политички консензус со кој ќе обезбедиме континуитет на процесот на преговори со Европската унија. Од клучна важност е да имаме успешни уставни измени и одржување на втората меѓувладина конференција. Оваа година треба и мора да биде година на обединување околу европската перспектива и донесување стратешка одлука каде државата ќе се движи во следните 10 години. Во време на безбедносни предизвици, никој не треба да се сомнева за нужноста и важноста да останеме на европските шини за брза трансформација на македонското општество. Нашите граѓани заслужуваат европски стандард, европска економија, граѓаните заслужуваат европски платени работни места, заслужуваат реформирани институции, заслужуваат некорумпирано судство и заслужуваат ефикасна администрација. Должноста на сите заедно е да ја забрзаме трансформацијата на општеството, која ја носи процесот на преговори со Европската унија. Овој предизвик и испит треба да го положиме сите заедно заради нашите граѓани и имаме целосна подршка во тоа од страна на меѓународната заедница. Имаме целосна подршка од Европската комисија за забрзување на темпото на пристапните преговори. Имаме силна подршка од европските институции, од државите членки, од високите европски представници, бидејќи Северна Македонија има пријатели и сојузници во Европската унија. Државата, тие ја гледаат исто како и ние, како една земја членка на Европската унија. Некои одлуки треба да се донесат заради граѓаните на Северна Македонија. Нивната иднина е пред сите политички и идеолошки разлики. Ви благодарам за прашањето и сакам одговорот на последното прашање пред пузата да го искористам на новата пратеничка Даниела Стојановска-Пановска да ја го честитам мандатот и да ја посакам успешна работа. Ви благодарам.